Заврши сезоната 2024-2025 во сите пет региони на Третата македонска фудбалска лига, односно Исток, Запад, Север, Југ и Југозапад. Шампионите во сите пет региони прославија за шампионските титули и ја заокружија успешно сезоната, а сега остануваат уште баражите за остварување на втората цел, а тоа е влез во втората лига. Шкендија од Арачиново стана шампион во Трета лига Север, буквално тимот кој е најквалитетен во овој регион лесно стигна до шампионскиот пехар и оствари првата цел, а тоа е освојување на првото место и сега оди кон втората цел, триумф во баражот и на тој начин влез во втора лига. Тетекс ја оствари првата цел, стана шампион во Трета лига Запад, а штофарите ги делат еден меч, односно баражот за експресно враќање во втората лига, откако испаднаа минатата година. Преспа е шампион во Трета лига Југозапад, Ресен е пред можноста следната сезона да гледа второлигашки фудбал. Вчера екипата на Преспа го подигна шампионскиот пехар, па сега останува само баражот за втора лига. Во Трета лига Исток, регион кој најпрв заврши со сезоната, екипата на Слога Виница го подигна шампионскиот пехар, а тимот на штипскиот Спартак Емил Грнев ќе игра бараж за враќање во втората лига. Екипата на Големо Коњере е шампион во Трета лига Југ. Со одлична сезона зад себе, овој тим од Прилепско го дели еден меч од враќање во втората лига. Овие се петте шампиони во Третата македонска фудбалска лига за сезона 2024-2025.